Во Прилеп се одржа годинешното државно првенство за синиори и пионери во джудо. Джудо клубот Гладиаторот Кочани настапи во двете конкуренции, неговите надпреварувачи со оглед на долгата пауза поради COVID-19 остварија солидни резултати. Во сениорска конкуренција бронзини медали освоија Дамјан Костов, Христијан Павлов, Филип Манасиев, Горан Терзиски и Љубица Неунова. Бронзини медали во пионерска конкуренција освоија браќата Милан и Матео Станоеви. На државното првенство за пионери и сениори учествуваа 14 джудо екипи со околу 160 надпреварувачи.